Какви се чувствата кога се гледате 60 години откако и рековте збогум на Велешката гимназија? Прекрасни се чувствата, меѓутоа ние не се гледаме по 60 години, ами секои 5 години. Славиме од почеток, од завршувањето на Матурската гимназија. Како беше и какви тоа спомени меѓу себе си евоцирате? Па, сега сме веќе возрасни, сме дедовци, баби, скоро сите пензионери, некои сѐ уште се бават со приватни работи, меѓутоа повеќето се исклучиво пензионери. А во средно? Во средно сѐ си беше најнормално. Навистина имавме убаво детство, убава младост. Услови за учење, услови за работа. Кои се спомените од гимназиските денови? Најубавите спомени. Многу се дружевме и на училиште, и надвор од училиштето. Екскурзии многу имаше. Колкумина од сега присутните сте соученици, можеби од прво одделение? Па повеќе од нив. Повеќе од нив. Ане Маџаров, повеќе од нив. Левче Левков, Аце Амбарков, повеќе од нив. Руска Карбева и она. А колку сте сега присутни како веќе завршени гимназијалци? Сега сме само 17, 15, 17 тука отприлика сега, колку се не ги избројав. 15 ми се чини. Сега сме 15, меѓутоа од здравствени причини не можеа да дојдат. Денеска што е на агендата? Како ќе се дружите? Ќе се дружиме со разговор, на кафе, Горди сте, коктел. Така, горди сте, велите, успешна сме генерација. Успешна генерација. Зошто? Во секоја смисла на зборот. Колку од вас се академски граѓани? Сите завршија, скоро сите завршија факултет. Поштени, чесни, вредни. Тоа е нешто што го краси човекот.